Почитувани гледачи, добре дојдовте на ово издание на емисијата ТВ Објектив, во која што редовно информираме за актуелни случувања на политичката сцена во Македонија. Гостуваат луѓе кои што ги водат политичките движења во државата. Овој ТВ Објектив го посветуваме на Интегра, Македонска конзервативна партија. Наш гостин е лидерот на партијата, господин Ljupčo Ristovski, на кого ќе му посакаме добро дојде во нашето студио. Добро ве најдов и поздрав до вашите гледачи. Интегра е релативно нова на политичката сцена во Македонија, меѓутоа прилично активна, би рекол, во политичкото секојдневие во државата. Ќе почнеме со ред, која беше и главната причина за формирање на нова политичка партија? 30 години македонското општество никако да најде својата перспектива, таква како што барем ние сме очекувале да ја имаме. Македонија требаше да го заврши досега процесот на транзиција. Добивме стигма на бескрајна транзиција. Македонија досега требаше да изгради институции кои што ќе овозможеа создавање на поволни услови да или луѓето влезат во зоната на просперитет, да едноставно зборот сиромаштија да почнеме лека по лека да се заборава. 30 години Македонија живее како некоја фата моргана. Значи, нашата анализа, ако сакате, длабока политичка анализа, покажува дека досега, за жал или за наша среќа, не сме имали политичка гарнитура која што успеала да се снајде со предизвиците да престори Македонија во пристојно место за живеење. И анализирајќи ги сите овие работи, соочувајќи се со таа сурова реалност, со таа фата моргана во која што властите постојано од овој црно-бел политички спектрум не лажат, ни даваат, значи, една привидна слика дека ние воопшто живееме, во суштина македонецот во Македонија во својата татковина овие 30 години не живее. Живурка, се мачи едноставно, има бреме, има јарен врз плеките негови. Не е остварува својата перспектива и показател за тоа е што ние имаме плејада на млади луѓе кои што ја напуштаат татковината. Имаме, јас податоците не ги знам, но Светска банка шпекулира со некои 300 000 и сметате дека во тие 300 000 се претежно високо образовани луѓе. Една анализа стручна која што се крие се уште од јавноста е дека цената на чинење на еден студент на универзитетот Дукин во Македонија чини околу 50 000 евра, а на приватните универзитети е некаде околу 5 000 евра. Тоа кажува дека вие имате еден проблем кој што е за друга анализа во делот на образованието и цената на чинењето, но ако помножите колку од овие 300 000 се високо образовани, веројатно е тоа огромен процент, и ако тоа го помножите со 50 000 евра цена на школување на еден студент, тоа е огромна загуба за државата. И знаете, и Социјалдемократскиот сојуз и ДПН е како муба да не ги лази, затоа што младите си одат, ти освен себе си во таа нели политичка слика, од нивната перспектива не може да видат нешто друго. Соочени со суровата реалност дека во Македонија за 30 години дојдовме до мизерни 12 милиарди долари бруто домашен производ, создадена вредност која што е да не кажам едно село во Австралија ја произведува. Чи во Австралија ние скоро бевме, нема град кој што е испод 200 000 жители, а кој што нема 15 милиарди бруто домашен производ, значи ново додадена вредност. Тоа кажува дека Македонија сериозно назадува, дека овие две политички гарнитури не успеаат да создадат нова додадена вредност во општеството, дека не се воопшто замара дали народот е сиромашен или дека нема перспектива да се излече од таа сиромаштија и така натаму. Значи, се оди надолу, се оди во распад. Од друга страна, гледате дека сите клучни идентитетски одредници на македонската нација, државотворноста на македонскиот народ во својата татковина, во столичувањето на нели таа македонска идеја за самобитност, на таа безвремена македонска идеја е под една силна агресија од страна на нели екстремите дома, но и екстремите во соседството и во меѓународни рамки. Така што немате друго, ако си го сакате својот народ и ако си го сакате својата татковина, ќе седнете и ќе размислите што јас можам да придонесам за мојата држава, за мојата татковина, за мојот народ. Што е тоа кое Господ ми го дал како дарба, како предност да можам да го ставам во функција, да направам промена, прво кај себе, а потоа, нели,
таа промена која што сакам да видам кај, кај другите. И од тука решивме со една екипа на интелектуалци да преземеме нешто едноставно. Видовме дека Социјалдемократскиот сојуз ниту знае, ниту умее како да ја реши ситуацијава и како да ја реши кризата. ДПН е исто така, оценивме дека има застарена идеологија од 19. век, која што е веќе надмината на третата декада од 21. век. ДПН е повеќе, не може да се шлепа на ВМРО, четирите свети букви, тоа е еден акроним кој што треба да отиде да стане културно-историско наследство, тоа се свети четири букви, не може вие да го третирате ВМРО како крава мозница, постојано да го користите, да доаѓате на власт и постојано го крадете својот народ. 30 години овој народ е краден, крволошно разграбуван. 40 милиарди се изнесени од отковината, од кој што половина милиарда се од официјалните, нели, платно-билосни сметки на државата, објавени во службен вестник и службен гласник на државата и обштините. А останатото е, знаете, мито, корупција, сива економија. Значи, едноставно, имате опаѓање по сите основи и сето тоа е резултат на погрешно избрани политички водства, односно, веќе се соочуваме со фактот дека станува збор за погрешни идеологии. Идеологии кои што се во основа застарени. Марксизмот е застарен одам на Социјалдемократскиот сојуз сака да не води во светла иднина во третата декада на 21. век со марксизам. Тоа е класичен марксизам тие што го практикуваат. Не создавате нова вредност, постојано ви се очите во джебовите на граѓаните. СДС, погледнете на назад во историјата, никој пат не знаел да создаде нова додадена вредност. Постојано ги качува даносите и оттука се товарал на плеките на овој напатен народ. Чи немате, еве, погледнете на назад, 94-98 земјата го пресекот, ти освен криминалната приватизација, кога разграба се што можеше да се разграба крволошно, бескрупулозно 200.000 стечеци оставија на улица, едноставно имаме огромен број на самоубиства, луѓето пропатија, едноставно мажите влегоа во состојба на депресија, здрави, прави мажи македонци не може да се преранат својата фамилија, едноставно не може да остварат амбицијата на своите деца, па имате нервоза во семејството, расправи со сопругата, со сопрузите, со, со децата и така натаму, има огромен број на разводи. Македонија отиде по број на разводи на прво место во Европа, најголем раст на на број на разводи имате во изминативе 30 години во Македонија. Имате, ако сакате, и најголем број на депресивни состојби во Македонија, на ставката на трошоци на Фондо за здравство, и имате најголем број на овие психотропски субстанции, медикаменти за лечење на депресија, депресивни, анксиозни, антидепресиви и така натаму, јас не знам точно медицински израз како е, нека ми простат гледачите ако може би го грешам изразот, но суштината е таа. Во Европа се наоѓаме на прво место по депресивни состојби. Тоа што ви кажува дека овој народ не само што не живее, не само што дури и не живее, туку веќе се бори за, за обстанок. И оттука вие немате друго, знаете и библиски, ако знаете да правите добро, а не го правите, правите греф. Оттука сватихме дека нема друг излез освен да ги засукаме ракавите и да ставиме се свое, со сето срце, сила, душа и разум, со љубов за својот народ македонски, со љубов за татковината, да вие, нели, прво бидете промената која што сакате да видите кај другите, а потоа и да ја предизвикаме, и спровоцираме и донесеме на цена промената која што сакаме да видиме. И ние, како Интегра Македонска Конзервативна партија, рекоме ќе одиме со најдоброто што постои воопшто на планетата. Од тога ја одбравме конзервативната вредност на либертаријанска идеологија, се вративме на оние примордијални, исконски, изворни вредности, нели, доблесноста, вредностите и интегритетот и во политиката. Да покажеме дека политиката не е крајниот дострел да ја водите според Макиавели, да преграбите што повеќе моќ, власт, интерес, влијание само за себе, туку дека политиката во основа е доблесна професија, да се занимавате со срцето на другиот, со животите на другиот, да влијаете на животите на другиот, да гледате да му помогнете по Христовиот модел на АГП, љубов, добрината, милост и љубовта да прострои низ институциите на државата е благородна цел и благородна задача. Ние си ја поставиме таа благородна цел. За високо поставени цели вие мора да имате високо интелектуална елита која прво го разбира тој идеолошки мејнстрим и едноставно ќе знае со сето срце и душа да се вгради себе си со се свое, нели, во тие процеси да направиме препорот во татковината. И ние за волја на вистината поставиме високи таргети. Немаме комплексна пониска вредност во однос на ниту една предпоставена партија која што била досега на власт во Македонија. Тврдиме дека на стара слава повеќе македонецот нема да гласа. Тој што не знае да игра фудбал, не може да игра во прва екипа.
Тоа што не дава голови, не може да биде во финале на Лига на Европски шампиони. Че вие мора да имате одлична екипа која што ќе изгине на терен, која што ќе знае да дава голови, која што ќе знае да направи препорот во татковината. Изборната платформа ја нарекуваме Нова Македонска Ренесанса и јас тврдам одговорно, ова во повеќе наврати почнам да го говорам, дека значи, склучиме ние како лидерски тимови завес со Бога, положиме рака на Библија, дека ќе се дадеме себе си да ги оствариме нашите цели и можеме слободно во овој стадиум да ветиме дека за 10 години по два изборни мандата на интеграна власт нацијата не ќе може повеќе да ја препознае татковината. Овие 30 траурни изминати години ќе бидат само една ноќна мора. Нацијата нема да сака да се сеќава на овие изминати 30 траурни години во татковината. Значи, ќе ги гледаме како една ноќна мора. Значи, мора да ставиме линија. Дојдено е времето, дојдено е моментот кога треба да го послушаме Ајнштајн. Тие кои што со едни навики и рутини во својот живот ве внеле во проблем, ве довеле во ивица на провалијата, тие навики и рутини или треба да ги испратиме во историјата, да се покаеме длабоко и да го бараме вистинскиот начин како покаени да направиме промена прво кај себе, а потоа на јавна цена, или да ги испратиме тие луѓе во историјата кои што не се подготвени да се менуваат. Во дадениот момент, Социјалдемократскиот сојуз и ДПН имаат исти гарнитури, таму имате исти ликови кои што 30 години се мотаат на јавна цена. Земете Шекеринска, земете ги раководството на ДПН, земете кој год сакате лик во Социјалдемократскиот сојуз, чмае на политичката цена 30 години, а рейтингот му е испод 1%. Никаква додадена вредност не е за политичкиот систем. Никаква додадена вредност не е за обштеството. Ништо ново не нудат повеќе. Тие се како исцеден лимон кој што се исушил, се пресушил и повеќе не ке може да даде сок во политиката, не ке може да биде додадена вредност за нацијата, за татковината, за државата. Значи, ние тој круг на смртта, јас го нарекувам, мора да го прекинеме. Сега, веднаш и одма. Се појавува политичка сила која излегува со нови ликови во политиката, нова политичка визија, значи висока амбиција, морални столбови во своите средини. Значи, кога знаете што, што сакате и што умеете, и кога знаете како да го остварите, имате вештини, интелектуален ноу-хау и така натаму, ќе влеземе малку и во изборната платформа, ако ми дозволите, ќе видите дека станува збор за врв во светски рамки, во теориските искуства и во емпириските практики, ова е нешто вон стандардно. Ова не само што го немало во Македонија досега, него го немало и во регионот на Југоисточна Европа, можам слободно, без претензија да говорам дека го нема ниту во Европа. Ова е буквално ПС, абецеда, како треба една нација и држава да ги извадите од ивица на провалија, да ги донесете на пијадесталот и да направите богата и просперитетна нација и држава преку богати и просперитетни индивидуи. 30 години велите дека тоа е тоа што се случува во Македонија. За жал, таква е реалноста. Политичките партии и граѓаните почнаа да ги гледат како агенција за вработување, членуваат не ради идеолошки причини, најчесто ради обезбедување на работно место. Кој е главниот фокус на Интегра? Која е целната група на која што се обраќа Интегра? Дали се тоа сите македонски граѓани, па и членови и симпатизери на овие две партии, кои што, рековме, од самостојувањето на државата ги именуваат, ја именуваат само власта? Околу првото прашање, тоа е стегање на јамката околу вратот на нацијата. Во овој момент, значи, имате 160.000 вработени кои што се евидентирани како јавна администрација, вклучително и оние кои што се договорци на дело и кои што масовно предизборно се вработуваат. Вие имате сега техничка влада, која што е по пржински формат, која што е формирана со единствена цел да ги спроведе изборите, не да владее политички. Таа е коалициона техничка влада по пржински формат да ги спроведе изборите. А тие во дадениот момент масовно вработуваат. Вела дека наводно изборниот процес е прекинат и тоа е така, но малку да има доблест, малку да има во себе совест или чувство на срам, едноставно немаше да прибегнуваат кон такви методи. Тоа ви кажува дека станува збор за една, да ми простите на израз, распашана банда, која што буџетот го гледа како крава мозница и која што не е гали што ќе случи утре. 160 милиони, 160 илјади администрација се огромна ставка во буџетот на државата. Дали знаете дека 60% од буџетот на државата во овој момент оди на јавна администрација во,
во татковината. Треба ли да се крати администрацијата? Тоа е неодржливо. Ова стопанство, овие нејаки плеки на малите и средни бизнеси, на големите бизнеси, не може да го издржат тој товар. И кога тогаш може да пукне, целиот систем може да пукне и да дојде во прашање исплатата на пензиите и здравствениот систем. Нашата проценка е дека 60% задолженост на вакво ниво на развојна економија со додадена вредност од 12 милиарди е високо ризична зона, не само според економската теорија, него и според емпириските практики во светот. Вие имате држави кои што се 100% задолжени, 220% како Јапонија и така натаму. Земете и Америка има високо задолжување, но тоа се витални економии кои што имаат механизми како да се справат со евентуален бран на светска финансиска криза. Македонија ги нема тие механизми. Погледнете ги нашите девизни резерви, тие се мизерни. Значи, Македонија едноставно се наоѓа на ивица на провалијата и ние за тоа треба да бидеме свесни. Интегра Македонска конзервативна партија се обраќа првенствено на македонскиот народ во етнички контекст, а потоа и на секоја душа човечка која што е родена, чекори и твори нова парче света македонска земја. Дали е тоа етничка заедница или малцинска етничка група, јас употребувам прецизни термини според нели политичките науки. Се обраќаме на македонскиот народ затоа што чувствуваме дека македонскиот народ ја губи својата татковина. Не е сеедно дали оваа држава, како год ја наречете, го нема за столб македонскиот народ. Државотворниот капацитет на македонскиот народ сега е под фронтален напад, сега е под силна агресија државотворноста на македонскиот народ во својата татковина. Се македонско исчезнува од официалните државни обележија на татковината. Се македонско. Од тука македонците, значи, се сведуваат систематски, законски и уставно се сведуваат постепено на нивото кое што го имаат власите и ромите, нека ми простат, ја немам ништо против нив, но ако го сведете македонскиот народ, кој што ја создал оваа држава, кој што дал 100.000 борци во Втората светска војна, има 40.000 жртви, значи ја создал оваа татковина во историски контекст, нормално не сами, тука имало и албански интелектуалци кои што се приклучили, имало и од другите етнички заедници, но масовно и доминантно македонскиот народ ја донел историската одлука да биде на страната на антифашистичката коалиција. Тие ја извојува, нели, народно-освободителната борба, партизанските одреди на Македонија, ја извојува државноста на македонскиот народ. Република Македонија беше круна на вековната борба на македонскиот народ за национална слобода. Нас сега тоа не е торпедирано во суштина. Тоа е она која што не гневи сите македонци нас овдека. Во 44-та, во 46-та уставот, Македонија беше дефинирана како држава на македонскиот народ, без разлика што беше Република и Југословенската Федерација. 91-та, со референдумот на кој што јас морам да кажам, албанците не гласа, го бойкотираат, Македонија стана држава на македонскиот народ. Македонскиот народ и на последниот референдум кажа дека е против промена на името со цел, нели, и уставни промени да се издействуваат и да се отвори патот за Европската унија и така натаму. Вие имате официјална одлука на Државната изборна комисија која што рече дека референдумот е неуспешен. Во уставот вие немате категорија задолжителен, незадолжителен, ваков или таков референдум. Тоа е човечка измислица. Од тука ми се чини дека владата на Социјалдемократскиот сојуз направи флагрантен упад во системот, флагрантен упад во уставот и ми се чини ние на една пресконференција анализиравме, нормално правни експерти стојат за тоа дека е загрозен членот 308 од Кривичниот законник, каде што веќе Македонија е подведена во понижувачка ситуација во однос на други држави од соседството, а особено македонскиот народ како државотворен народ во однос на другите нации во соседството. И мислиме и цениме дека тоа беше една од катастрофалните грешки кои што се направија и тоа е основата на која што ќе падне и преспаскиот договор и спогодбата со Бугарија. Се додека екстремите дома во Атина и во Софија не сватат и не прифатат и нормално делот од меѓународната глобалистичка, нели, политичка елита не сватат дека овој регион на Балканот и Југоисточна Европа може да биде во прогрес и просперитет, нели, може да биде во мир само и исклучиво доколку македонскиот народ во етнички контекст го оствари својот национален стратегиски интерес во својата татковина Македонија. Се поинаку ќе има немир, ќе има
раздори, ќе има крвопроливање и ќе има војни. И тоа треба тие да го сватат. Македонецот никој пат нема да се помири во своето срце, дека ова не е негова татковина, ова е единствена негова татковина. Никој пат македонецот нема да се помири, таа татковина да нема етничко македонско национално обележје. Некој пат македонецот нема да се помири, дека прекинува татковината Македонија да биде круна, врховна, на македонскиот национален стратегиски интерес, на самобитността на македонскиот народ за национална слобода. Оттука велиме дека нашиот таргет е тој, но истовремено, љубовта кон својот народ и кон татковината не тера да го изнедриме најдоброто на површина. Ова изборна платформа буквално цели да ја препороди нацијата и државата. Новата македонска ренесанса ја најавуваме, кој како сака нека смета дека е претенциозно или не, и ја најавуваме во полна совест, со заклучен завет пред нацијата и пред Бога, дека знаеме што зборуваме и дека ќе се дадеме себе си со се свое тоа да го оствариме, затоа што е изводливо, физибл ние викаме во науката и во теориските практики. Нормално, болка ни е што младите се иселени надвор. Од тој brain drain ќе отвориме процес brain gain. И тоа се прави на многу едноставен начин. Ја не знам зошто прават фама дека ние сами не можеме, дека мора присел постојано да ни ги менува пелените и да не држи за рака и да не води на училиште. Македонецот никој пат не веднал глава пред никого. Македонецот никому не ја веднал кишмата. Македонецот никому не се понижил дули во Турско и Османлиско. Македонецот никој пат не признал туѓ окупатор на своја територија. Како сакате вие, завртете ја ситуацијата. Македонецот од секој пат бил горд, стаменит и достоинство. Е така и ќе остане. Значи, еден од таргетите е да македонецот ја крене својата глава, затоа логото на Интегра е крената глава. Како ние ќе кренеме главата. Како ќе ги враќаме сите овие вредности? На многу едноставен начин. Еве, само еден од проектите ќе кажеме. Во Велес, по долината на Вардар, 10 хектари површина, ќе биде новата иновацијска информатичка технолошка зона која ја нарековме ВИТЕС. Велес Innovation Informatics Technology Zone. Таму во првите 100 дена од владењето на Интегра, Господ ни даде шанса да дојдеме на власт, ќе имаме нулта стапка на одоначување за високо интелектуален ноу-хау. Значи, високи технолошки знаења, иновацијски информатички знаења и така натаму. Партнер, во процесот ќе ни биде еден од врвните светски технолошки универзитети, каде што јас бев во посета, двајца македонци, врвни професори, раководат со врвни професорски имења, странци, наши им се раководители, и работат. Тој технолошки универзитет ПАТЕМ е партнер, приватно-јавно партнерство со Центар за иновации и дизайн, кој што во приватно-јавно партнерство со Siemens работат на проект Фабрика за еднината, Factory of the Future, каде што Siemens има вложено 100 милиони долари. Дело тој проект ќе го пренесеме во ВИТЕС зоната во Велес и тука ќе се работи на Factory of the Future, фабрика на еднината. Со овие нулта стапка на одоначување на високо интелектуален ноу-хау ќе привлечеме се што е умно мислечко во регионот, ќе работи во Велес и ќе градиме македонската силиконска долина, ќе го градиме имиџот на македонска силиконска долина. Како концентрични кругови околу Велес, затоа избранот е срцето на Македонија, ќе се шири низ целата татковина. Вториот клучен момент, пошто постојано велам, нели, би биле обични критизери ако речеме дека ДПН и СДС никој пат ниту создали, ниту знаат сега како да создадат додадена вредност во економијата, како да отпочнат масовен економски циклус. Ако не дадеме решение, би биле критизери. Од тука Интегра вели дека државата е лош стопанственик, таа не знае да управува. Таа е одличен трошаџија во името на СДС и ДПН и одлично трошат туѓи пари. И добро крадат, изворедно крадат. Оставете тоа крадат и крадат. Крадат, македонецот е се посиромашен. Една обична економетриска анализа кажува дека овие 30 милиарди, ако систематски сме ги бризгувале во економијата во Македонија, дури со тие мизерни стапки на разно изминати во 30 години, сега просечната плата во Македонија ќе беше 1700 евра по глава на жител, повисока него во Франција. Тоа е потенцијалот на татковината. Но имаме ние погубни, проклети политички гарнитури во името на Социјалдемократскиот сојуз и ДПН е, кој што едноставно, ако не им трепнува дали овој народ е сиромашен, дали страда или не, едноставно си во големата слика се гледа само себе си, своите најблиски и по моделот на Макиовели, нивните 5 минути во политиката да грабна што повеќе за себе и за своето семејство да остават за поколенија.
Значи, ние сме во фаза според нив во уште првобитна акумулација на капиталот, каде што се граба кој прв стигне, кој прв се добра. Држава за кражба се одговара. Ќе се одговара и со владењето на правото, ќе ви кажам и тој концепт, тоа е едно од наредните ставки, само ова е клучна што сакам да ја кажам. Половина милиарда имаме капитални инвестиции. 150 милиони евра се субвенции во буџетот години на назад. Државата не успеа да потроши лани 26% беше реализација на капитални инвестиции. Вишокот што им остана во декември го префрлија да се покрие долговите на општините. Се направи една трагедија државата во име и за сметка на Социјалдемократскиот сојуз не знае да менаџира капитални инвестиции. Зашто? Затоа што провизиите, процентите и анексите им се први. Додека не ги решат провизиите, процентите и анексите, тие не почнуваат капитална инвестиција. Од тука, нацијата и државата назадува. Ние велиме, 650 милиони евра ги тргаме од дискрециона право на премиерот. Немате до сега таква партија, чиј што лидер, кој што претендира на премиерската позиција, вели, јас апсолутно го прекинувам моето дискрециона право да не ги управувам директно капиталните инвестиции и субвенциите. Ниту моите вице-премиери, ниту моите министри. Зашто? Зашто имаме чист образ, зашто не влегуваме за нашите 5 минути да крадеме, така? Туку влегуваме за да направиме нешто за нашиот народ и по делата ќе не познаете дека тоа е така. Овие 650 милиони евра ги носиме како наш удел на државата во посебен македонски инвестициски фонд МЕИН, Macedonian Investments. Во тој удел, овие 650 милиони првата година ќе бидат една третина удел, а втората година ќе одиме на милиарда удел. Двете третини удел во Македонскиот инвестициски фонд ќе ги обезбедиме од неколку извори. Првиот извор е приватни инвестициски фондови ќе донесеме во три слободни финансиски зони Скопје, Охрид, Струмица. Таму знаете дека ќе има преференцијални стапки на одоначување и таму ќе привлечеме приватни инвестициски фондови за боја на вистината. Веќе со два од тие имаме обавено разговори и сме пред подпишување на меморандум. Не зборам за државни инвестициски, иако еден државен кинески инвестициски фонд од 5 милиарди веќе ни приде. Ние го одбивме, рековме сме отворени само за приватни инвестициски фондови, под предпоставка нормално дека ако Господ не донесе на власт и бидеме влада. Значи, веќе има, приказнава е расширена, ние бевме 5 месеци на 4 континенти, бевме Америка, бевме Швейцарија, Европа, бев и пред тоа Британија, Австралија и така натаму, бев и во Африка, во неколку афрички пријателски држави, имаме пријатели низ цел свет. Конзервативна Америка е нашиот партнер, конзервативна Британија, Израел, конзервативна Австралија. Значи, имаме меѓународни пријатели, имаме и моќен економски тим кој што нели партнерски ги работи овие процеси со нас од Америка, каде што и во нашиот тим и творецот на економската теорија за дерегулација, што е третата точка што сега ќе ви ја кажам во делот на овој нели почеток на нов економски масовен економски циклус во татковината. Овие приватни инвестициски фондови, овој удел на државата ќе биде за мега еквити проекти. Чи имате Чебрен, Галиште, Бошков мост, соларни резервати, ветерници. Брза и масовна гасификација на цела територија на Македонија. Скопје ќе го гасифицираме целосно. Не знам дали знаете, на потекот Буријево према Беласица, наш македонец повратник од Норвешка прави 30 бушотини, од кои 27 се издешни со нафта и со газ. Македонија спие на нафта и газ. Тоа што никој не сака да го погледне, ние го имаме, тој човек нас не пристапи во нашите тимови. Ние сме ги виделе студиите. Првата година од власт имаме масовни истражувања, значи на минерални сировини и така натаму, ќе изградиме национален мастер план, газ мастер, нафта и газ мастер план се вели тој. И автоматски тоа мора да прерасне со овие инвестициски фондови во најмодерна рафинерија по Евро 6 стандарди. И Македонија ќе се гасифицира од тука, но и цела екс-Југославија и овој потек на Југоисточна Европа, Македонија може да стане сериозен играч во снабдувањето со газ во овој дел од Европа. Нормално фосилните горива не се згаснати, зборувам за Евро 6 стандард. И исто така да ги задоволува своите потреби, да не мора да биде увозно зависна, нели енергетски увозно зависна. Потоа сите оние јавни предпријатија кои што прават загуба, кои што не се снаоѓаат на пазарот, како што се Македонски пошти, МЕПСО, МЕПСО има просеки се негаде 30% загуба во дистрибутивната мрежа на енергија.
самите не вложуваат во репарирање на дистрибутивната мрежа, се биро за вработување, како што рековте, и купуваат, нели, мебело, телешка, природна телешка кожа. Немавајте, нека господата да седат на вештачка телешка кожа, сакат природна. Природна телешка кожа не им треба. Тоа ви кажува дека таму имате јавашлук. Јавашлук имате во сите државни институции, тие по моделот на приватно јавно партнерство ќе одат на Барабан, и Македонски пошти, и Железница транспорт, и МЕПСО, и ќе ги определиме кои ќе бидат тие во неколку фази, кои групи и така натаму, и ќе одат по модел на приватно јавно партнерство. Една третина ќе се задржи државата, земјата под домноводите, домноводите, жиците за пренос и самиот систем ќе биде една третина блок на државата, две третини приватен инвеститор ќе влезе со инвестиција да репарира мрежата, да ги затвори тие критични точки на губење на енергија при дистрибуција и така натаму. Значи, вакви иновативни проекти имаме многу. Производство на дијаманти од јагле, например. Третиот бран на алтернативни извори на енергија, производство на енергија од хидроген ќе го внесеме. Ако Австралија пред неколку месеци го усвои националниот мастер план за нели третиот алтернативен бран на производство на енергија од хидроген, Македонија ќе биде меѓу првите држави во светот, Германија се обидува сега, меѓу првите држави во светот кои што ќе настапиме со таков мастер план, затоа што лиценцата има наш Македонец од Австралија. Значи, може да се произведе, знаете, тоа е водород, едноставно од вода со посебна постапка, затворени се критичните точки, експлозивноста, сигурноста, безбедноста и, нели, складирањето на таа огромна енергија Македонија, не само што нема повеќе да увезува струја 160 милиони евра годишно, не само што ќе ги задоволи домашните потреби, туку ќе може да извезува и милиарда евра струја со ова наше производство, овие реактори, замислете рек Битола да го ставите на хидроген, Фени, Југокром, Цементарницата Скопје, сите загадувачи. А јагленот пак нема да го ставиме туку така, него ќе оди во дијамант. Знаете дека активниот јаглен е сировина за производство на дијаманти. Наш пак иселеник од Австралија го има тој проект. И сега предпоставете зошто сите овие умни македонци од цел свет приоѓаат на Интегра. Зошто не пришле досега на Социјалдемократски сојуз и на ДПНЕ? Пробале, ама некои биле соочени со битео корупција, дај волку за мене, волку за мене, дај ми го проектот, јас да го купам, дај ни го нам. Мислам, со мизерија се соочувале. Од една стекнуваат доверба во Интегра, во Љупчо Ристовски, се среќаваат со мене и велат, ние имаме ваков проект, ние имаме ваков проект, ние имаме ваков проект. Интелектуалниот потенцијал на македонецот е огромен, потиснуван бил под кошиња досега. Ние ќе ослободиме таа творечка енергија. Тој иновацијски, информатички, технолошки потенцијал на македонецот, на секаде ни светот и во тутковината, ќе го издигнеме на пиедестал, индивидуата ќе биде на пиедестал. Нас не ни интересира мито, корупција и така натаму. Јас сум проповедник на Словото. Јас сум положил рака на Библија пред да застанам на вон во црква. Јас сум положил рака на Библија пред да влезам во политика. Сум склучил личен завет со Бога. Дека единствената моја цел е да си ја вратам едната керка која ми е во Америка, да си ги задржам моите деца тука и моите внуци, да памтат дека имале, нели, дедо со мочен крвен запис. Македонецот има мочен крвен запис. Никога нема да го заврадите. Оставете ги овие спинови, јашови експерименти со кои што го толчат македонецот дека има лайки 80, дека бил неспособен да има своја држава и така натаму. Не. Тој процес ќе го прекинеме сега, веднаш и одма на овие избори. Македонецот ќе крене глава, ќе ја исправи кичмата и ќе биде горд, стаменит и достоинствен, затоа што никој па повеќе нема да биде сиромашен. Немате богата и просперитетна држава без богат и просперитетен поединец. Ние поединецот, велам поединец, тука не влегува само македонскиот народ, туку велам и секоја душа човешка која што е родена, чекори и твори нова парче света македонска земја и која што си ја смета Македонија за своја татковина. И тука немаме компромис, нашиот модел дава одговор на сето тоа. Ке одиме со регресивни стапки на данок. Сада се води со прогресивни и смета дека тоа е правено. ВМРО, односно ДПНЕ, ода со рамен данок и мисла дека тоа е правено. Ние одиме со регресивни стапки на данок. Колку повеќе создавате додадена вредност, толку повеќе ќе имате олеснување од државата во номинален износ. Вие секогаш повеќе ќе плаќате и од рамниот данок и од прогресивниот данок. И тоа е најправедниот данок што постои во економската теорија, најиздржно го полни буџетот и е најправеден во суштина, затоа што малите и средни бизниси се две третини од економијата. Тие вработуваат, малите и средни бизниси вработуваат повеќе од 80% од работната сила во Македонија. Значи, ние треба да се фокусираме на малите и средни бизниси
и таму ќе отвориме едно широко поле за работа, ќе имаме 4 слободни земјоделски сточарски зони, Поло, Пелагонија, Овче поле и Струмичкото поле. Ќе отвориме во овој регион, во изборна единица 4 во суштина, нели Тифешијата, ќе отвориме слободна винерска зона, каде што ќе има посебни услови за производителите на гројзе. Таму ќе стимулираме висока финализација. Нема да даваме субвенции, но ќе станеме партнери со државата во тие мини еквити фондови. Тоа значи дека ако ви имате одличен проект, а немате финансии, не сте солвентни да го изфинансирате, немате доволно гаранции, ние ќе влеземе како фонд партнерски со 1/3 еквити до 5 години удел, за да ве кренеме 5 години како мало дете да проводи стани падни. Тоа значи дека секаде каде што државата подметнала рамо и подала рака на било кој бизнис, приватни инвестициски фондови ќе ги обезбедат пари. Знаете дека банкарскиот капитал е најскапиот капитал, таму ќе имаме сериозна реформа. Приватните инвестициски фондови ќе ги донесеме на пиедесталот. Потоа ќе анимираме целата диаспора, македонците и целеници на светот, кои што се моќни, богати, издашни. 15.000 милионери имате во Австралија. Немало влада што досега е отворила економијата и државата за бизнис со нив да влезе во партнерски однос со нив. Ставаме 4 стратегички точки. Почвата, водата, воздухот и човечкиот капитал станува национални стратегиски ресурси. И тие ќе бидат таргетирани со посебни стратегии и политики и со посебни мерки и инструменти на ресурските политики. Точно знаеме што зборуваме, точно знаеме како да кренеме нацијата и државата, како економскиот циклус да го обновиме, да имаме масовен економски циклус, како да ја мултиплицираме додадената вредност и квешијата, само по себе треба да создава милиарди долари бруто домашен производ. Не е целата филозофија идни на само во откупот на гројзето. Дали некој ќе им го откупа по ова или она цена. Гројзето има и висока финализација. Има приватни агроберзи кои што ќе крена цената на гројзето на ова подрачје. Високата финализација, флашираното вино и така натаму. Знаете дека флашираното вино во структурата на извозот во Македонија веќе значително расте нагоре. Тоа значи дека квалитетот на нашето вино од ова поднебје, нели македонско вино од ова поднебје, ќе стимулираме бренд Made in Macedonia, ќе го заборават луѓето Северна за првите 100 дена владењето на Интегра. Имаме начин како, тоа е нели покрај вториот сегмент, имаме проект Маздерек за масовна дерегулација, ќе ги олесниме малите и средни бизниси и големите бизниси, ќе го симнеме јарем од итовано до дневните плеки. Знаете, поголемата регулатива, лиценци, решенија, не знам, условувања од страна на државата, носи мито корупција. Не е сето тоа треба да се оголиме. Економската теорија вели дека при 10% намалена регулатива во општеството и во економијата особено, имате 3% стапки на раст по автоматизам. Иш државата да не се меша. Тргнете таа поголем бељаджија кој се меша. Лостопанственик е. Таа треба само да подметне рамо, да подаде рака за вас да ве крене. Луѓето да се кренат едноставно. Државата постои заради луѓето, не луѓето заради државата. Ние сме формирали државата. Отука таа треба нам да ни се плаши. Не ние не за да ни се плашиме. Така што Интегра ќе создаде еден таков модел на држава кој што ќе биде мала, рационализирана, еве го одговорот на претходното прашање, дека 10.000 од јавната администрација годишно ќе се прелеват во приватен сектор по моделот на приватно-јавно партнерство по еден bona fide, fair начин, ќе им понудиме удели во мега еквити и во мини еквити, ќе понудиме да влезат партнерски во државата со бизнеси, ќе најдеме начин како, еден стимулативен начин да ги извлечеме од јавната администрација, без ниту еден да остане на улица. Че ние строго водиме грижа, овој вредносен модел, либертаријански модел, строго води грижа за секоја душа човечка, која што е во татковината и никој нема да биде оштетен. Имаме исто така трети извор за полнење на овие приватни фондови, проект Захеј, кој што на сила на закон ќе биде враќање на криминално изнесените 30 милиарди од татковината. Да не го објаснувам во детали, тоа е еден многу иновативен проект во кој што по моделот Contribution in Kind треба да се вратат во посебни фондови кои што ќе имаат и доза на анонимност, ќе бидат заштитени со закон и така натаму, кои што ќе мора 1/3 да нели ги дадат Contribution in Kind, 1/3 партнерски да влезат во овие мега еквити фондови, за да 1/3 остане нивна оданочена и да се носат каде сакаат. Од таа прва третина што ќе дадат Contribution in Kind, 1/3 ќе ги вратиме на народот. На секој полнолетен граѓанин ќе дадеме ваучери во номинален износ на вкупно повратените средства, значи вкупно повратените средства, номинален износ поделено по број на полнолетни граѓани, секој ќе добие ваучер кој што ќе си го нели ефектуира во македонскиот инвестициски фонд за кеш
пари, значи од народот за народот, како извинување за таа криминална приватизација на Социјалдемократскиот сојуз, таа бескрајна транзиција и она што најмногу ме боли, нарушеното достоинство на мојот народ македонецот, до 15-ти во месецот оде исправено, здрави прави мажи македонци, а после 15-ти ја веднат главата, се комплексира затоа што не може доволно да го прехрана своето семејство и не може да осторат амбицијата на своите деца. Тој циклус на понижување на македонецот мора да прекине сега веднаш и одма. Во раците на македонскиот народ е одлуката на овие избори со заокружување на пенкалото да го донесе тој пресвр, да даде шанса на партија која што знае што зборува. Довербата на нацијата во Интегра и во ова што го говориме е на сериозно високо ниво. Метрисот на социјалните мрежи кажува дека интересот на нацијата да ме слуша мене лично и лидерските тимови на Интегра, нашава визија е стравотен. Половина милион гледаност на видеа на лидер на партија во Македонија не постои. Па и во изминативе 30 години, ако сакате, или од кога постоја социјалните мрежи. Тоа е, не е фалба, но е маркер кој што кажува дека растеме за овие години и два месеци, дека нацијата не препознава, се повеќе и повеќе, потребно ни уште видливост и гласност, медиумите се уште затворени, блокирани и така натаму, но имаме иновативни решенија, не се жалиме, газиме машки, цврсто храбро, нека ми проста дамите, знаеме што зборуваме, знаеме каде одиме и знаеме каде да однесеме Македонија за два мандата. За два изборни циклуса. Во моментот во државата влада е техничка влада која што требаше да ги спроведе изборите, меѓутоа со ковид ситуацијата, ковид кризата, веќе нејзиното владење се развлече. Дали и кога треба да има избори, бидејќи не може подолго да влада ова техничка влада, мора да има политичка влада во државата, дали сте за брзи избори додека трае сета оваа ситуација со ковид вирусот? Како гледа Интегра на сето тоа и дали 5 јули е некој датум кој што еве циркулира во македонската јавност и е прифатлив за вас како политичка партија? Ние имаме пресконференција уште пред да истече втората воорена состојба и баравме да се прекине понатамошно уведување на воорена состојба и да имаме избори на 14 јуни. Значи јуни треба да има избори. Е сега да не испаднеме толку тврди и така натаму, ние претходно поминавме низ еден процес на подметнување рамо и подавање рака на опасноста од вирусната закана. Интегра излезе јавно со обраќање во живо секоја сабота во 5 до 12 и секоја среда во 5 до 12 со мерки здравствени и економско-финансиски. Планот 144 беше наменет точно да помогне на Комисијата за заразни болести и на нели политичките авторитети кои што се справуваа со кризата или заканата од вирусната епидемија со коронавирусот, да едноставно целиот наш потенцијал, интелектуален, научен и така натаму од велата, го ставиме на располагање да едноставно Македонија што побрзо излезе од кризата. Дел од тие економско-финански мерки ни ги прифатија за волја на вистината и ние немаме проблем со тоа. Тие се дека јавна собствена, што сме ги кажале јавно во обраќање во живо во јавноста, но во делот на здравствените мерки многу не ни беа прифатени и јас ценам дека ние се одлучиме да го следиме моделот на Тајван и да употребиме неколку иновативни модели за кои што за волја на вистината повторно наши македонци од Австралија и од Америка се јавија и рекоа дека може брзопотезно да се спречи понатамошното интензивирање и ширење на заразата. Со ова сакам да кажам дека ние подметнаме рамо како партија, подадовме рака и здравјето и животите на луѓето ни беа на прво место во моментите кога беа пиковите на заразата во Македонија. Колку не послуша, не послуша, колку не, ние правиме бела книга со нашите мерки, мерките на власта, мерките на опозицијата, парламентарната опозиција зборам, ние сме вон парламентарна опозиција и на народот ќе се цени со тек на време, ќе знае кој што како предлагал и кој што како се однесува за време на ова вирусна криза и закана. Зборот ми е дека кредибилноста на мерките на владата е сериозно нарушена, методологијата на справувањето со вирусната закана исто така е компромитирана, таа методологија на алгоритм, според Светската здравствена организација, е сериозно компромитирана,
имаме информации инсайдерски дека трпат сериозни притисоци од власта да ги штелуваат бројките. Знаете, пред Велигден имате едни бројки, за Рамазан имате други бројки, за сега за Духовден имате трети бројки и така натаму. Тоа кажува дека Комисијата за заразни болести под притисок почнува да ги штелува податоците за бројот на заразени и така натаму. Втор факт е дека оваа влада не се снајде во санирање на нели последиците од кризата, но и на спречување на интензивирање на кризата и повторно по кој знае кој пат дури и за оваа работа сме на дното на Европа. И по број на заразени во однос на жители, и по смртност во однос на број на заразени во однос на број на жители, по сите основи Македонија повторно е на дното. Граѓаните одговорни ли се според вас? Одговорно ли ги според вас? Јас сметам дека е најголема бедотија власта да покаже прст на граѓаните. Значи, внимавајте, скоро на едно интервју ме праша, ама владата реагира. Не, владата не е да реагира. Владата е да владее. Ние сме тие што треба да реагираме. Бон парламентарна опозиција, академската фела, стручната фела, луѓето, невладиниот сектор, ние реагираме. А владата е таа што владае оттока одговорноста. Како ќе владае нејзина? Јас тврдам и жестоко ја критикувам дека мизерно се справи со кризата. Џабе му се оние бројки на Филипче. Кредибилитетот е нарушен. Требаше да се казува помасовно. Знаете, таа методологија да оставате вие лажна слика фата моргана дека вие нешто работите, дека вие нешто справувате и имате, да речеме, низок процент на заразени кога имате најниско тестирање на нацијата. Зголемете го тестирањето, процентот ви расте со геометријска прогресија. Што ви кажува тоа? Дека или алгоритмот ви е погрешен, или целата методологија ви е погрешна. Или имате политичко мешетарење внатре во справување со кризата. Не успеа ова влада да се справи со кризата. Не успеа да се справи со кризата. И јас тврдам дека бројките не се тие што се, иако немам валидни податоци, но на основа на сите овие анализи и инсајдерски информации што ги имаме, мислам дека што ме компрометира на еден процес и една методологија, таа веднаш треба да се напушти и затоа велам час поскоро мора да дојде политичка влада, која што ќе даде тежина на процесот, која што ќе знае како да се справи со предизвиците на оваа закана, од евентуален втор бран, трет бран и така натаму. Не може оваа техничка влада која што е патен коалициона, со ДПН е за волја на вистината, тие па ич ништо не покажа на сцената. Ништо не покажа. Во изминатиот пријат и социјал-демократски сојуз и ДПН е секако изгубени во космосот. Значи, овде треба стабилна политичка влада, која што ќе има довербата на нацијата, за да може да се зафати коренито, не само со ова вирусна закана од COVID-19, туку едноставно да се зафати буквално со секоја критичка точка на системот, која што е отворена рана, која што крвари во дадениот момент и која што не прави се подепримирани со изгубена надеж како нација, значи во анксиозна една состојба, да не верувате дека било што некогаш може да се промени на подобро. Тоа е и целта на одредени структури, ова постојано економско назадување и така натаму, на одредени октроирани центри на моќ, екстреми дома и надвор, може би имаат и тако план по моделот нашовиот експеримент, да направат со овој народ да биде буквално искомплексиран. Значи, да има комплекс на пониска вредност, да едноставно не ја крене главата и да се дотолши, да се доврши бугарското предавство, да се внесе бугарскиот јазик во устав, да се внесе бугарскиот јазик во како задолжителен до 6 одделение во основните училишта. Тоа ни следи ако ги оставиме социјал-демократскиот сојуз и понатаму да владе, но исто така ни следи ако ДПН дојде на власт. Тие коленичеа и кршеа прсти пред Боризов, тие коленичеа и кршеа прсти пред Алија Ахмети. Ние, вие имате Орел во името и за сметка на Дуи, и двете крилја на Орел го летаат Дуи колку сака високо. Те не може да владеат ниту социјал-демократскиот сојуз без да е Дуи во коалиција, не може да формира влада, исто како што претходно ДПН не можеше да формира влада од Дуи. Од тука доаѓа интегра моќно на политичката сцена како цунами. И ние велиме ќе ги сечеме крилјата на Оралот. Ќе ги сечеме социјал-демократскиот сојуз и ДПН нема повеќе да го летаат Дуи високо како змај. Македонецот ќе треба да лета високо во својата татковина. Не може подрачете каде што имате доминантно македонско население да биде сиромашни, а да напредуваат сите останати. Ја не велам и другите да не напредуваат, но ќе треба балансиран регионален развој, ќе треба стратегија и политика во која што сите мерки и инструменти и на економски политики, и на сите ресурски политики да бидат насочени македонецот да се чувствува свој на својата во својата татковина, тој да расте во системот, паралелно со секоја душа човечка на овие простори. Ние не збориме против никого, но сакаме македонецот да го кренеме. И имаме право на тоа, никој не сме да ни замери.
Македонецот е државотворен народ во Македонија. И таков и ќе остане. Етничките македонски обележи на нивно држава ќе останат. Со интегрална власт бидете убедени. Името Северна ќе отиде во историја, ќе го заборавиме во првите 100 дена, ќе му олесни на народот, ќе се ослободи таква енергија кај македонскиот народ, што не е видена во изминативе 30, може би и 80 години наназад. Значи, со оваа изворна платформа, на вистина македонецот ќе влезе во фаза на македонска ренесанса, за која што ќе учат не само околните народи, него и народи, држави во Европа ќе учат. Затоа што овој е високо теориски издржан модел, единствено тако вид на политичката сцена може би во Европа, во дадениот момент. Ке даде Господ, ке имаме прилика да ви ги објаснувам дел по дел сите тие иновативни решенија внатре. Значи, ке видите дека станува нешто вон, за нешто вон стандардно, за нешто вон временско во дадениот момент. И ако нацијата ни ја довери, ни ја даде довербата, ни ја довери власта во наредниве 4 години, јас можам слободно да ви кажам дека сите македонски идентитетски одредници ќе си го најдат своето место, ќе си станат коцка во мозаикот Македонија и повеќе реков на овој период ќе се сеќаваме како на еден кошмарен сон. Интегра Македонска конзервативна партија за крај, господин Ристовски, подготвена е за избори кога и да се случат. Апсолутно сме подготвени, сите основи согласно нели ситуацијава и класичниот маркетинг ни е спремен од нели. Изборната платформа е веќе отпечатена на 96 страници со 4 корица, значи на 100 страни. Имаме врвно теориско и практично решение за препорот на нацијата за ова нова македонска ренесанса на прагот на третата декада на 21-виот век. Имаме, значи, подготвено и флаери, постери, билборди и така натаму. Делот на дигиталниот маркетинг одлично го движиме. Дигиталниот маркетинг одлично го движиме. Метриксот на мрежите кажува дека сме најбарани на политичкава сцена. Најмногу сакаат да не слушаат, имаме најголем соодност на прифаќање и на реакција од нацијата. Се она што е Метрикс, потоа медија планот ни е спремен, веќе одиме со реклами на две национални телевизии, Сител и Канал 5, одиме скоро ни сите регионални телевизии низ Македонија. Значи, едноставно, ја доближуваме изборната платформа на Интегра, кампањата се уште не е почната, сега за сега ја представуваме партијата со лидерските тимови и со нашата визија за ренесанса на татковината. Но имаме план, знаеме како, одиме добро, одиме стабилно, одиме цврсто. Се уште нацијата не е ослободена во незината енергија да гласа слободно. Се уште чувствуваме дека луѓето се под некаков вид на притисок и така натаму. Но ми се чини дека е созреено времето никогаш повеќе од страна на државата или политичките гарнитури на власт да се остави простор да се врши притисок врз правото на глас, кој што е највисокото човеково демократско право на било кој. Значи, ако Интегра дојде на глас, вон памет ке ни биде да ве притискаме вас или друг, ако не ја прифаќате нашата платформа, да ве ние ограничуваме под закана, дека ќе ви го избркаме детето или вашиот роднина од работно место во јавна администрација. Бог да чува, будалаштини од ранг, ја не знам како овој народ го трпи ова 30 години. Сега е шанса и момент да се даде, значи, доверба на една гарнитура која што ветува и се заветува пред Бога дека повеќе никогаш под страв никој македонец нема да живее во својата татковина. Стравот мора да исчезне. Само слабите и немоќни владачки гарнитури владеат со страв. Ужаси, имаме режим 11,5 години и сега немате ништо различно. Значи, се уште има закани, притисоци, уцени и така натаму. Македонија е далеко од полна демократија. Еден од клучните таргети ни е враќање на Македонија на тракот, да стигне до полна демократија, до оние 72 компоненти, според нели она Intelligence Unit на економист, точно сме ги таргетирале во изборната платформа сите 72 компоненти, кога кренеме Македонија од оваа зона на хибриден режим, во предходната зона која што беше фаличен режим, или фалична демократија, flawed democracy, во полна демократија. Има една теорија во политичките науки, сега малко како професор на политички науки да говорам дека две полни демократи никогаш не војуваат помеѓу себе. Ние, Македонија, ќе биде првата локомотива која што ќе движи кој полна демократија во региону, оттука ќе мора да ги повлече и сите останати, па дури и Грција и Бугарија, кои што се далеко од демократија и од демократски држави. Што во трета декада на 21 век тие ви го негираат правото на самоопределување? Грција, да вие бидете македонци,
koji govora svoj makedonski jazik, u etnička smisla, u etnički kontekst makedonski narod, koji govori svoj majčin makedonski jazik, koji što ima svoja makedonska istorija, koji što ima svoja makedonska kultura i svoja duhovnost, to baš vije nemate ni demokratija. Ili ako sakate, pravoto na postojanje vi go negira ekstremistička Sofija i Bugarija. Jednostavno veli, vije ne postojite kako narod. Вие не постоите како јазик. Вие сте бугарски народ, ви велат отворено, и ние сега очекуваме со новата методологија да се приближиме кон Европска унија. Никогаш. Брисел ни е затвори вратата со новата методологија за пристапување кон Европска унија и промената од, од поглавје во кластери, каде што се групира 6 поглавје во еден кластер, сега ќе имате 5 или 6 кластери, преводот од еден во друг кластер, е политичка одлука, не е веќе стручна експертска одлука на експертски тимови, него политичка одлука на екстремизмот во Софија и во Атина. Од тука вас може да ве внесат во еден, два, три круга на преговори и на крај, заради тоа што нема да прифатите дека сте бугари и говорите бугарски јазик, ќе ве вратат во првото поглавје. До тука е дојдена работата. Значи, они ќе инсистираат до крај. Таа е крволочна екстремна политика. А нашава пизмен политика, да храниме крокодили, надевајки се дека последни нас ќе ни изедат, познатата кованица на Черчил во однос на Чемберлен 37-ма, во Британија и Хитлер, нели, во однос на инвазијата на Хитлер, ќе не доведе буквално до тоа да ако остане социјалдемократски сојуз на власт, да се изврши клучното велепредавство. Јамката околу врат е ставена, се чека само да на овие избори некој ние тргне столицата и македонецот да исчезне од својата татковина и никогаш повеќе да не може да го врати својот државотворен капацитет во својата татковина. Затоа памет во глава, мој совет е на сите ваши гледачи да размислат 100 пати, да измерат 100 пати вели нашиот народ пред да сечат. Ше не велам јас гласете за Интегра и за Љупчо Ристовски, но размислете која партија ви влева доверба, која партија ви буди надежта. Која партија ве покренува во вашето размислување дека е време созреано за промена, време да си го подобрите својот живот. Само влада која што која ви нуди дека ќе подметне рамо, ќе подаде рака да вас ве крене станете богати и просперитетни, дајте ја довербата на таа влада. Ако има и друга таква партија, слободно јас немам проблем со тоа. Но ако Интегра ви ја дава таа визија, ви ја дава на реална основа. И ако имате доверба во тоа, тогаш не се двумете, придржете се на лидерските тимови на Интегра и ајде заедно да кренеме татковината, секој од вас во пол лидерски капацитет, да направиме пресврт, ренесанса од која ќе се гордеат нашите деца, нашите внуци и ќе бидеме ние што ќе пишуваме историјата утре. Ви благодарам за гостувањето во КТВ. Благодарам и вам. Почитувани гледачи, ова беше уште едно издание на ТВ Објектив. Наш и ваш гостин беше председателот на Интегра Македонска конзервативна партија, господинот Љупчо Ристовски. Слушнавме дел од платформата на оваа политичка партија и слушнавме кои се нивните залагања нели и стремежи доколку ја добијат власта на следните парламентарни избори. Благодарам за вниманието и посакувам секое добро со нашата програма.